Денес имаме на убава прилика да подпишеме договор за соработки, договор за донација со Маркет Велес, односно Маркет Македонија, која е сместена во индустријска зона во Велес. Една огромна компанија која се занимава со производство на нови технологии, машини и опрема. Тие денеска со нашиот факултет за електротехника имаат можност да предадат една донација на нашиот факултет за една мултинамеска машина во делот на автоматизацијата и процеси кои се случуваат на овој факултет. И мислам дека е исклучително значена прилика за поврзување на нашиот факултет со бизнисот, со реалниот сектор. Затоа мислам, ние сме премногу благодарни како универзитет на оваа донација која дава Маркет Македонија на нашите универзитети. Мислам дека и понатаму тоа што прават за интерес на соработка, за интерес на тоа да направиме подобри студенти, подобро знаење да пренесеме на студенти и да направиме употребив производ за индустријата. Јас реков уште еднаш благодарност голема до Маркет Македонија и мислам дека ова ќе продолжи понатаму. Ние започнавме иницијална соработка со Универзитетот Гоце Делчев уште пред 3 години. Започнавме со примање на студенти кај нас на пракса и еве чест и задоволство ние што оваа година одлучивме да ја донираме оваа машина. Традиционално секоја година доделуваме опрема за средните училишта, за факултетите и веруваме дека со оваа донација ќе допринесеме барем малку во унапредувањето и развојот на образовниот систем кај нас. Ова е една машина за автоматизација, опрема за автоматизација и се надеваме дека ќе можете да искористите практично во процесот на едукација на вашите студенти кои што ние очекуваме да станат наши понатамошни идни вработени. Се надеваме дека од вашиот факултет ќе произлезат добри кадри кои што ќе ги водат процесите на производство и на работа кај нас. Проценувам дека ние ќе имаме голем бенефит како електротехнички факултет, мислам пред се за студентите, затоа што ќе може да се изведуваат практични лабораториски вежби, бидејќи ова е опрема која што е софтифицирана, во себе опфаќа различни елементи на автоматика, протоколи, пелцинја и сметаме дека на тој начин нашите студенти веќе ќе можат да работат на едни реални процеси и да се спремаат за она што ги чека како идни електроинженери или при нивното вработување во компанија како Маркарт или слична компанија на Маркарт. Затоа што тоа се да кажам современа техника која што нашите студенти мора да изучуваат, а не можат да изучат без вакви практични вежби. Затоа ценам дека оваа донација од исклучително значење за нашиот факултет и сум многу среќна што како декан на електротехничкиот факултет ете дочекав еден ваков момент и еден ваков убав настан на донирање на нова и современа опрема.